Пред три месеци го најави, а сега Рено го потврди производството на R5 Turbo E, како што самите го нарекуваат, првиот мал електричен суперавтомобил. Иако дели многу од изгледот со веќе постоечкиот R5 E-Tech Electric, електричната ракета со 540 коњи и вртоглави 4800 њутон метри вртежен момент во голема мерка се разликува од него и ќе нуди бројни опции за персонализација. R5 Turbo 3E ќе биде граден врз архитектура од 800 волти, а полнењето од 15 до 80 проценти на батеријата од 70 киловати ќе трае само 15 минути на полнач силен 350 киловати. Кога веќе се поменуваат разликите, неопходно е да се спомене дека во однос на цивилната електрична верзија, меѓуоскиното растојание е за 30 милиметри поголемо, кабината е подолга за 16 сантиметри, а ветробранското стакло поставено е под поголема косина. Благодарение на двата електрични мотори поставени на задната оска, R5 Turbo спринта до стотка за 3,5 секунди, постигнува максимални 270 километри на час и најавената автономија му е до 400 километри. Конструиран да го реинтерпретира духот на култниот Рено 5 Турбо од 80-тата година на минатиот век, Рено 5 Турбо 3E ќе се произведе во само 1980 нумерирани примероци. Со оглед на бомбастичната прикаска, моќноста, технологијата која ќе биде вградена во него и малиот број предвидени примероци, цената може да биде астрономска.